второто согласување на платите е предвидено да се направи на платата за март 2016 година. Со платата за март 2016 сите огласени службеници и сите полициски службеници во Министерството за внатрешни работи ќе добијат плати кои ќе бидат повисоки за 5% во однос на нивната февруарска плата. Значи на 1 април ќе добијат зголемување на основната плата за 5%. Усогласувањето, секако според стратегијата и според програмата на владата од 2014-2018 година, ќе продолжи до крајот на 2017 година, кога основната плата на лицата со посебни должности и овластување ќе се изедначи со основната плата на лицата со посебни должности и овластување во институциите кои што ги спомнав, и тоа е крајната цел практично.